Ramazanov, но и уште подобро на Рамазанов и Рамазанов тенко на поени славеше победа од 8:6. Добро што Соколов успеа повторно да загуби само со 3:1. Го очекуваме на Душекот да се појави и Мурат Рамазанов, член на ЦСКА. Пристигнува Рамазанов. Да се надеваме дека ќе видиме уште една интересна борба. Останува водството на Бучимјака. Тргнува агресивно Рамазанов. Веројатно и Лазаров сега има подруги сознанија за својот противник. Тешко беше во Москва, но овде беше близу до еден позначаен успех. Ајде видиме сега дали Лазаров ќе го освои првиот поен. Цврсто таму Рамазанов, еден поен. Поен за Лазаров. Поучено до наа прва борба, ќе треба да внимава доста, да биде внимателен Владко Лазаров. Борба, што ви се рекло, гради и гради. На двајца изедначени по квалитет, со малку поголемо искуство на Рамазанов. Ети и пасирање, ќе оди на партер. Нема овде поени. И добро го прави тоа. Добро го прави тоа. Но нема ниту еден поен. Е, сега тоа се два поена. Два поена, еден за Рамазанов. 3:1. Притиска Мурат Рамазанов. 3:1 води Владко Лазаров. Половина од борбата. Се жалат и двајцата на повреди. Се надеваме дека со Лазаров ќе биде се во најдобар ред. Навистина и најголемите оптимисти не очекуваа дека ете Бучимјака и дел од Димите Борочки се надминат себе си, но еве тоа го потврдуваат. Не случајно се и клубски, светски и европски шампиони. Оди сега Рамазанов. Но успева се одбрани и Владко Лазаров. Измина и 3-та минута. Потребна е сега подршка да се едноставно најави публиката. Но гледате каков измореден зафати потек на Рамазанов. 3:2 намалува.
сега да успее да издържи тамо Лазаров. Надвор от активна зона, обележена с отсървено всекакво на душек от подбудното око на делегатът на Фила Иштван Ковач овие борби. Судия са на висока категория. Една минута и 15 секунди до края. 3-2. За сега минимална предност, но ќе биде сосем одомално, доколку успее Лазаров да ја сочува до крајот. Да му се реваншира за онаа прва борба. Е, така, одлично. Одлично го прави тоа Лазаров, но поен 4-2. И само 50 на секунди го делат од победа. Мощно значена и една може би од незначајните во својата кариера до сегашна. Постојано нанадат зборувам дека пред Лазаров е една голема перспектива. Не го испушта се уште својот противник. Еден поен. Горни аплаузи. Но поем 5-2 и сега само рутински треба до крајот да издржи. Во последните 20 секунди. Последни 15 секунди. Поем за Рамазанов 5-3. Сега треба да ви е внимателен. 7 секунди. 5 секунди до крајот. И на прагот на победа е Вадо Лазаров. Така е, крај на борбата. Се зголемува предноста, 22-17 води Вучимјака. Веќе 5 поени предност. Извонреден Владо Лазаров. Извонреден Владо Лазаров, 22-17, заслужи и со залагањето во првата борба, еве сега и во втората. Со полна мера му врати на Рамазанов. Извонредно води Вучевјака 22-17.